Веќе петти ден половина од селото Звегор, Делчевско, нема вода, се жалат жителите. Нема вода на 40 степени, а проблемот нема кој да ни го реши. Градоначалникот е запознаен, но реакција нема. Бараме итно решение. Велат жителите на селото за Телевизија Стар. Каде е проблемот и кога ќе се реши? Сега таму работите ги изведува фирмата Бауер од Скопје, која што има потпишано договор со Министерството за животна средина и просторно планирање, не со општина Делчево, бидејќи тендерската постапка за јавна набавка е спроведена од Министерството за животна средина и просторно планирање. Оваа фирма има рок на изведба, мислам дека уште, не знам, неколку недели, за да комплетно заврши со работите. Што по ова? Главните водоводни линии се поставени и сега треба домаќинствата да склучат договор со јавното комунално претпријатие за да бидат приклучени на водоводот, односно главниот водовод, градскиот водовод, кој што ги снабдува и градот Делчево и сите села во околината на Делчево. Така да и ова село Звегор е едно од најблиските села до Делчево и треба жителите да пристапат кон склучување на договор со јавното комунално претпријатие за да може да добиваат чиста и квалитетна вода за пиење. Звегор до пред извесен период имаше сопствен водовод, но со одлука на општината за подобро водоснабдување, селото требаше да се приклучи на градскиот водовод. Сега немаат ниту селски, ниту градски водовод.